Обштинското средно училиште Мирко Милески од Кичево денеска го прослави својот патрон празник. На свеченоста која се одржа во кругот на училишниот двор присуствуваа голем број на гости, како и вработените и учениците од ова средно училиште. Училиштето работи од далечната 1955 година и до сега излегле многу образовани кадри кои допринесуваат во развојот на градот и државата. Оваа учебна година во училиштето, кое е едно од најголемите во Македонија, учат околу 1000 ученици во 46 паралелки, од кои 39 на македонски и 7 на турски наставен јазик. На свеченоста пригодно обраќање имаше директорот на училиштето Благоја Стојановски, кој се осврна на успешното работење на училиштето. Со голема ангажираност на нашите професори, вкупната работа во нашето училиште е добра. И тоа гледано од оценка на надлежните институции, а и според освоените места на учениците, со своите ментори, на регионалните и државните надпревари, каде имаме освоено први места по математика, хемија, спорт, музика и слично, како и од резултатите на нашите ученици, кои ги постигнуваат во високото образование, од кои сме прилично задоволни. Повеќе делегации положија свежо цвеќе на бистата на народниот херој Мирко Милески, а од страна на синдикатот на училиштето беа доделени часовници на вработените со над 25 години стаж, а беа организирани и повеќе спортски и други активности, како и изложба на ликовниот клуб од училиштето. Свеченоста беше збогатена и со богата културно-уметничка програма од страна на учениците.